Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите зајдисонце. Почнуваме со подготовка на кафениот слој. Во сад за матење ги ставаме маргаринот и шеќерот. Матиме со миксер додека не се соединат. Потоа ги кршиме јајцата, ги додаваме во садот. Матиме со миксер. Во садот ги додаваме брашното, прашокот за печиво и мелените ореви. Матиме со миксер додека смесата не се соедини. Правоаголната тава за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Со четка ја намрсуваме. Потоа ја набрашнуваме. Кафениот слој го ставаме во тавата. Почнуваме со подготовка на белиот слој. Јајцата ги кршиме, белките ги ставаме во сад за матење, а жолчките во длабок сад. Со миксер ги матиме белките. Во садот го додаваме шеќерот. Откако шеќерот ќе се растопи, го исклучуваме миксерот. Во садот ги додаваме маслото и брашното. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. Потоа го нанесуваме белиот врз кафениот слој во тавата. Почнуваме со подготовка на жолтиот слој. Јајцето го кршиме, го додаваме во длабокиот сад со преостанатите четири жолчки од белиот слој. Во садот го додаваме шеќерот. Матиме со миксер додека не се растопи. Потоа во садот ги додаваме прашокот за печиво и брашното. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. И жолтиот слој го нанесуваме во тавата за печење. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Почнуваме со подготовка на преливот. Лимонот го цедиме во цедалка. Во длабок сад ги ставаме шеќерот во прав, водата и лимоновиот сок. Мешаме со лажица. Со лажица го премачкуваме топлиот колач со преливот. Почнуваме со подготовка на чоколадниот прелив. Чоколадата ја кршиме на парчиња, ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Го додаваме маслото. Мешаме со лажица. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Растопената чоколада ја ставаме во готварска кеса. Со помош на кесата со растопена чоколада го украсуваме колачот. Колачот го сечеме на коцки. Две парчиња колач зајдисонце ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со полукругови лимон и гранчиња мента. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 80-ина минути.